Секторот за внатрешни работи во Струмица, во соработка со Одделот за развој на полиција при мисијата на ОПСЕ, а во соработка и во партнерство со Клуб на млади од Црвениот крст при Општинската организација на Црвениот крст во Струмица и психолог од Средното општинско училиште Димитар Влахов, денеска ја реализира проектната активност насловена како „Заедно против врсничкото насилство“. Оваа проектна активност е планирана да се реализира на ниво на сектор, односно на 10-те општини кои што административно и територијално ги покрива Секторот за внатрешни работи Струмица. Целта на оваа проектна активност е да се превенира насилството, конкретно врсничкото насилство, да ја подигнеме свеста кај учениците на едно повисоко ниво и еве денеска да направиме обука на 40 нови пиер едукатори, кои што понатака заедно како партнери и соработници со полицијата ќе работат на полето на подигање на свеста кај своите врсници, се со цел намалување на врсничкото насилство. Затоа што статистиката кажува дека на подрачјето и немаме некои карактеристични појавни облици на врсничко насилство, што не мора да значи дека е исклучок. Нашата цел е проактивен пристап, односно да ги спречиме несаканите последици меѓу младите и да ги едуцираме на едно повисоко ниво, меѓу себе да се почитуваат, да ги разменуваат и споделуваат своите знаења и искуства и да немаме, секако се разбира, врсничко насилство. Денеска, како што и кажав, ќе обучиме 40 пиер едукатори од осумте средни училишта на подрачјето кои што ги покрива Секторот за внатрешни работи во Струмица, а тоа е по пет ученика од средните училишта, и тоа ученици на возраст од 16 години, целна група кои што се втора година во средно образование, се со цел наредните 3 години истите ученици заедно да работат со полициските службеници на терен во своите училишта и секако со крајна цел намалување на врсничкото насилство. На кој начин ќе функционираат тие пиер едукатори? Па вака, замислено е, значи, овие пиер едукатори ќе направат акционен план заедно со полициските службеници и во тековната година, од почетокот на учебната, еве сега сме веќе средина на учебната година, тие ќе продолжат, значи, после новогодишните празници, заедно со полициските службеници во своите училишта да ги едуцираат своите врсници. Значи, заедно ќе дискутираат, ќе организираат работилници, ќе организираат семинари, јавни трибини, заедно ќе спроведуваме кампањи за подигање генерално на свеста кај сите нив, а пак ќе кажам, се со цел намалување на врсничкото насилство. Како веќе искусни пиер едукатори, кои што повеќе пати се најдовме во таквата улога, денеска имаме малку поразлична улога. Денеска сме обучувачи, односно едукатори на нови пиер едукатори на тема врсничко насилство и решавање на конфликти. Ни претставува особено задоволство да сме дел од овој проект, кој што ги засега особено младите, кои што се сѐ повеќе дел од оваа девијантна појава. Проектот е по иницијатива на Одделот за превенција при СВР Струмица, со кој што имаме повеќегодишна успешна соработка и се надевам дека таквата соработка ќе продолжи и во наредните години. Целта на денешнава обука е главно преку интеракција да им ги пренесеме нашите знаења и искуства на новите пиер едукатори. До пред неколку часа во нашиот регион бевме само две, а веќе сега сме 42, што претставува голем напредок и олеснување за понатамошната работа. Сега секое училиште ќе има свои пет едукатори кои превентивно ќе делуваат во своите училишта. Се надеваме дека целта на денешнава обука е постигната и дека бројот на таквите пиер едукатори континуирано ќе се зголемува.